Раководството и фудбалерките на ЖФК Кочани вчера вечер заминаа во Сараево, каде ќе бидат учесници на натпреварите од Лигата на шампиони. Таму ги очекуваат непознати противници преку кои треба да се стигне до виза за втората фаза на неуспешните екипи од Стариот континент. Експедицијата, составена од 31 член, веќе пристигна во Сараево. Почитувани гледачи на телевизија Кочани, експедицијата на женскиот фудбалски клуб Кочани, шампионот на Македонија за минатото првенство, денеска пристигна во Сараево, каде што се смести во Гранд Хотел. Патувањето беше без никакви проблеми, што значи дека протече во најдобар ред и фудбалерките и целокупната експедиција се чувствуваат пријатно. Инаку, веднаш по пристигнувањето овде во Сараево беше организирана пресконференција со претставниците на четирите клуба учесници во оваа група на предквалификациите на УЕФА Лигата за жени, при што беше истакнато дека фаворити на овој мини турнир се домаќинките, односно фудбалерките на Сараево, кои досега на два пати стигнувале до шеснаесетфиналето на Лигата на шампионите. Тоа го истакнаа тие, меѓутоа сигурно дека поинаку мислат сите други екипи кои се надеваат на изненадување и на пласман во шеснаесетина финалето. Инаку, за половина час фудбалерките, односно некаде околу 16 часот, фудбалерките на ЖФК Кочани ќе го одржат првиот тренинг на фудбалскиот терен каде што ќе се одигра првиот натпревар, тој е закажан за утре во 16:30 часот против екипата на Аланд Юнајтед од Финска. Инаку, утре првиот натпревар го играат и го отвораат овој турнир фудбалерките на домаќинот СФК 2000 од Сараево и Медјук Конин од Полска. Ние во текот на сите наредни денови ќе се обидеме да ве известуваме на време за сѐ она што ќе се случува во Сараево и за резултатите кои ќе ги остварува екипата на ЖФК Кочани. Меѓутоа, морам уште на почетокот да кажам дека во хотелот Гранд многу лошо стојат со конектирањето и со интернет врските. Се надеваме дека овој проблем ќе го надминеме и дека ќе можете благовремено да бидете информирани за сѐ што се случува во Сараево. За денешниот дневник на телевизија Кочани ќе немаме видео инсерти, затоа што, реков, имаме проблем со интернетот, меѓутоа веќе утре ќе се обидеме да ви испратиме и соодветни материјали токму снимени во Сараево и на терените каде што ќе се тренира и на самите натпревари. Тоа е сѐ од Сараево. За телевизија Кочани, Лазар Димитров. Женскиот фудбалски клуб Кочани во изминатите тресетина дена реализираше специјални подготовки со кои се подобри формата на екипата и на фудбалерките поединечно. Девојките заминаа во еуфорична атмосфера со надеж дека во Сараево ќе постигнат солиден резултат.